Нашите фестивали не се тоа што биле порано, истакна фолкерката Елена Јовческа. Според неа, новите песни би било многу подобро да се претстават преку професионално видео наместо на фестивал. Каде после мене, дали знаеш ти, каде после сите твои невери? Господ ќе ти плати, сам ќе бидеш ти, како пес ќе скиташ по бели друмови. Каде после мене, дали знаеш ти? Фолкерката Елена Јовческа при неодамнешното гостување во емисијата Промо истакна дека нема добро мислење за фестивалите кои се одржуваат во нашата земја, додавајќи дека истите не се такви какви што биле во минатото. Па, искрено, не сум размислувала за фестивалска песна, бидејќи, не знам, еве, јас искрено не се согласувам дека песната треба да биде фестивалска за таа да е добра и да биде слушана. Затоа што, како што кажа и Благица, на нашите фестивали не е како што било порано, тоа можам да го кажам, јавно ги имам кажано. Се некои имаат услови, вакви или такви, така да затоа не ни преферирам да одам на фестивал, подобро ќе направам добра песна, ќе направам спортска продукција, ќе си ја презентирам многу подобро и тоа е тоа. Јовческа неодамна во соработка со Инпродукција сними видеопроект кој се состои од еден сплет со српски песни и две преработки на познати хитови од фолк дивата Благица Павловска. Елена во моментов го подготвува и нејзиниот петти албум по ред, на кој е планирано да има околу 12 нејзини песни. Таа се надева дека истиот ќе биде готов до крајот на 2018 година. Инаку, Елена Јовческа веќе 6 години успешно чекори на македонската музичка сцена. Покрај по нејзините голем број хитови, таа е добро позната и по извонредните забави кои ги приредува пред нејзините фанови насекаде каде што настапува. Каде после мене, дали знаеш ти, каде после сите твои невери? Господ ќе ти плати, сам ќе бидеш ти, како пес ќе скиташ по бели друмови. Каде после мене,